Еуролинк осигурување е добитник на награда и признание за придонес во развојот на претприемништвото во Средна и Југоисточна Европа во 2018 година. Воедно, Меѓународниот комитет, анализирајќи го работењето на компанијата во 2018 година, територијалната застапеност и достапноста на услугите, донел одлука да додели уште две престижни награди, и тоа голема награда и признание за придонес во развојот на претприемништвото во Средна и Југоисточна Европа за 2018 година на претседателот на Надзорен одбор на Еуролинк осигурување Олга Костовска и уште една ваква награда на претседателот на Управен одбор на Еуролинк осигурување Марија Томеска. Како што информира Олга Костовска, Еуролинк континуирано расте и јакне, што е резултат на несебични залагања на сите вработени и довербата на сите ценети клиенти и соработници. Оваа награда им припаѓа на сите кои веруваат во внатрешните капацитети на компанијата, кои со голема доверба и лојалност ја доведуваат заштитата на највредните нешта во животот. Марија Томеска информира дека признанието е потврда за уникатноста на стратегијата и способноста на Еуролинк да креира долгорочен и здрав раст, фокусиран на воведување нови продукти и иновации во услугата. Како во изминатите 16 години, така и во иднина, фокусот на тимот ќе биде насочен кон подобрување на квалитетот на живеење на сите граѓани. Како што соопштија од Еуролинк, трите награди ќе бидат доделени на шестиот регионален самит на претприемачи во Средна и Југоисточна Европа во март во Дубровник.